Јас чекам оваа недела, најкасно наредната, средината на наредната недела, веќе во службен весник да бидат дефинирани тие парцели кои што веќе елаборатот помина и после тоа веќе немаме никаква процедура, само треба да имаме пресконференција со директорот, да се потпише договорот и да почне со работа. Очекувам дека првата половина од 2026 веќе да имаме најдобар паркинг инфраструктура во државата, значи потполно смарт паркинг, исто така и катна гаража, која што ќе ги има сите потребни елементи на комуникација со колата, со јузерот, но исто така ќе имаме доволни места, паркинг места за и вработените, и пациентите, и граѓаните кои што сакаат да бидат или да нудат, да бидат дел од таа инфраструктура во клиничкиот центар.